Здраво, деца! Еве неповторно во уште една видео лекција со мене, вашата учителка Мари. Се надевам дека се чувствувате убаво и добро и дека сте подготвени заедно со мене да ве поведам во нова тема за денеска. Темата што овој пат ја одбрав се вика мешање на бои. Веројатно сега си помислувате, па ние ги знаеме боите, или што е тоа сега мешање на бои, или што друго ќе учиме за боите. Но да не ве задржувам и бидејќи сакам да ви ги разјаснам овие дилеми, ви предлагам да се сместите добро и удобно затоа што почнуваме. Прво што барам од вас, погледнете околу вас и разгледајте убаво. Кои бои ги гледате? Доколку сакате веднаш да одговорите, притиснете пауза. Веројатно, разгледувајќи околу вас, видовте многу бои. Ја видовте бојата на небото, односно сината боја. Ја видовте бојата на цветот, тоест жолтата боја. Ја видовте бојата на трендафилот, црвената боја. Веројатно ја видовте бојата на портокалот или портокалевата боја, бојата на тревата, тоест зелената боја, и бојата на гројзето или виолетовата боја. Гледате дека околу вас, било да е надвор или внатре, секогаш сме обкружени со бои. Исто така, не секогаш боите се такви какви што ги гледаме. Бојата жолта не е жолта како што секогаш замислуваме, или црвената боја не е секогаш црвена како што си ја имаме замислувано. На овој слайд ги гледате сите бои што претходно ги спомнав. Но, ако оваа боја е сина, на едната страна е темно сина, на другата страна од сината боја е светло сина. Или, ако ја одбериме зелената боја, ќе видите од едната страна е темно зелената боја, а од другата страна е светло зелената боја. Боите ние ги знаеме такви какви што се, меѓутоа, внатре и надвор во природата, боите можат да бидат темни и светли. Меѓутоа, дали сте слушнале дека со мешањето на боите се добиваат други бои? Не сте слушнале? Веројатно некој ви слушнато. А дали знаете дека има бои кои што не можат да се добијат со мешање на некои други бои? Па, бидејќи има бои што не можат да се добијат со мешање на други бои, ние ги нарекуваме основни бои. Има 3 основни бои. На овој слайд гледате дека трите основни бои се жолтата, сината и црвената боја. Што значи дека со мешањето на други бои не можеме да добиеме ниту црвена боја, ниту сина боја, ниту пак жолта боја. Ама со мешањето на овие 3 бои добиваме 3 нови бои. Сега ќе ви покажам кои бои се добиваат со мешањето на основните бои. Сте подготвени да видите? Така, одиме. Почнуваме веднаш. Првата боја што ќе ви ја покажам е
портокалевата боја. Гледате дека на овој агол тука, на оваа мала слика, јас ги имам ставено основните бои. Но на оваа голема слика гледате 3 чаши. Оваа чаша тука има црвена боја. Меѓутоа, на оваа другава страна е жолтата боја. Тие бе основните бои, нели? Со мешањето на црвената и жолтата боја ја добиваме која е ова боја, деца? Така е, со мешање на црвена и на жолта боја ја добиваме портокалевата боја. Интересно? Одиме понатака да видиме која е другата изведена боја. На овај агол тука пак ги ставив основните бои да се потсетуваме, меѓутоа на оваа слика тука гледате дека овој круг или оваа боја е сината боја, а ова е жолтата боја. И со мешањето на овие две бои, која боја, деца, се добива? Секако, се добива зелената боја. Значи, со мешањето на сината и жолтата боја, ние ја добиваме зелената боја. Ова е втората изведена боја. Сега ќе видиме која е третата изведена боја. И третата изведена боја е виолетовата боја, која настанува со мешање на црвената и на сината боја. Значи, имаме 3 изведени бои. Тоа беа виолетова, портокалева и зелена боја. Интересно, нели? И уште еднаш да кажем дека имаме 3 основни бои, а тие беа жолта, сина и црвена. Имавме 3 изведени бои. Кои беа, деца, тие? Така, портокалева, зелена и виолетова боја. Ако сакаме да правиме мешање на боите, покрај на овај начин јас што сега ви кажав, јас ќе ви прикажам еден експеримент кој што го изведовме заедно со моите другарчиња од градинка. На оваа слика имаме експеримент кој што се нарекува мешање на боите. За да го направиме овој експеримент, потребни ни се следниве материјали. Еден широк стаклен сат, стаклено шише, бокал со вода, прехрамбени бои сина и жолта и 2 лашици. Водата од бокалот ја туруваме во широкиот стаклен сат и ја раствараме жолтата боја. Додека во стакленото шише се раствора сината боја, мешајќи со лашица. Откако двете бои ќе се растворат убаво, шишето во кое е растворена сината боја го ставаме внатре во садот со жолтата боја. Погледнете го, деца, овој дел. Која боја ја добивме? Така е, ја добивме зелената боја. Ви се допадна ли овој експеримент? Секако дека ви се допадна. Што денес ние научивме? Научивме дека има 3 основни бои. Тие беа сина, црвена и жолта. Научивме дека со мешањето на овие 3 бои добиваме 3 други бои, а тоа се зелена, виолетова и портокалева боја. Сега се надевам дека научивте нешто повеќе за боите, нели?
Но за да не ви биде досадно и да ви биде интересно мешањето на боите, јас ви предлагам да направите нешто со вас. Прво што сакам да направите е да земите темпери, вакви овие бои кои што се во туба, и тоа да ги земате трите основни бои. Жолтата, сината и црвената боја. Ќе земате еден плиток сад, ќе земате четка и ќе пробате да ги измешате. Да се уверите во она што го видовте денес и она што јас ви го кажа. Потоа, со вашите родители на YouTube можете да најдете многу интересни експерименти каде што се прикажани експериментите за мешање на боите. Или можете да го направите експериментот кој што го направија моите другарчиња. Ќе ви биде многу интересно. И на крај, земајте лист и боички. И повторно погледнете околу вас. И нацртајте се што околу вас е. Жолто, се што околу вас е црвено, предметите што ги гледате, а се со зелена боја, предметите што ги гледате, а се со сина боја, се што е портокалево и се што е виолетово. Немојте да се нервирате ако дел од овие бои ги нема. Нацртајте ги оние предмети кои што ги гледате во овие бои. Деца, пријатна забава и до следното видување, довидување.